Во истражувањето кое за учениците од Средното општинско училиште Љупчо Сантов се одржа денеска, се вклучени ученици на 15-годишна возраст. За да се оцени подготвеноста на учениците за влез во светот на возрасните, преку истражувањето се мери научната, математичката писменост и писменоста за читање, како и подготвеноста за соочување и решавање на проблеми. Тоа е најголемо меѓународно светско истражување во областа на образованието. Вклучени се ученици од прва година, што имаат наполнето 15-годишна возраст. Истражувањето е за оценување на подготвеноста на учениците за живот и научени знаења од областа на природните науки, математика, физика, хемија, македонски јазик, писменост да се провери. Во нашето училиште учествуваат 40 ученика, беа поделени во три групи и сите индивидуално, самостално си работеа изработка на нивните тестови кои што беа понудени. Самиот тест беше поделен во три групи. Првите две групи траја по еден час, а третиот дел од тестот беше 35 минути. Тестот почна навремено во 10 часот 00 и заврши во 13 часот, како што беше предвидено според Државниот испитен центар и Министерството за образование и наука. Овдека не се оценуваат индивидуалните способности на учениците, меѓутоа се оценуваат на ниво на Македонија, ќе бидат после тоа анализирани и ќе бидат споредувани со резултатите постигнати на учениците од другите држави кои што се опфатени во овој меѓународно истражување. Преку собирање соодветни информации за образовната практика на земјите учеснички се прикажува колку добро учениците во Република Македонија се подготвени за учење откако ќе го напуштат училиштето. Се идентификуваат областите кои со тек на време треба да се унапредат од страна на училиштата, образовниот систем и владата и се овозможува спроведување на ефикасноста на ученикот и средината за учење помеѓу различни земји.